Ескобар си замина за Вашингтон, испраќајќи ја пораката за брз почеток на евроинтеграциите, а власта и опозицијата ги продолжија своите активности. Некој на Скопскиот плоштад, некој во Гевгелија. И двете страни со различни видувања. Вице-премиерот Груби вели дека со американскиот дипломат разговарале за европскиот пат и стратешкото партнерство со САД, но не за предвремени избори. Не воопшто не се разговараше во однос на предвремени избори, се разговараше единствено за успешно завршување на уставните измени, техничките и уставни измени и продолжување на европскиот пат на нашата земја. Се надевам дека ВМРО ДПМН, која што има своја програмска определба да ја зачлени нашата земја во Европската Унија, ќе смогне сили, ќе се надмине себе си и ќе гласа и ќе ја тргне ќе го тргне ова прашање од дневнополитичка агенда и ќе го стави во државен интерес, затоа што тоа е интерес на сите граѓани. Мицковски пак повторува, владата ја води Македонија по европски пат со бугарски диктат, а на Ескобар му разјасниле кој е ставот на партијата. Тврди дека се што го кажуваат јавно, како решение го кажале и на американскиот дипломат. Ние како најголема политичка партија и како една влада, ги аргументиравме нашите позиции, позициите јавно се познати. Тоа што го кажуваме јавно, тоа го кажуваме и на средбите, со тоа уште еден меурот сапуница се разбива, кој што го шири оваа корумпирана влада на ДУИ, СДСМ или СДСМ и ДУИ, како сакате, дека едно сме зборувале јавно, друго сме зборувале на средбите со меѓународните представници, истото го зборуваме. Ценам дека сега и лично на господинот Ескобар позициите на ВМРО ДПМН му се појасни, ние сме исто така како и тие загрижени за актуелната состојба во Македонија, на нашата загриженост ќе си дозволам да кажам дека е многу поголема. Зошто? Затоа што сепак ние живееме во оваа држава, во оваа наша Македонија. Но дали се е разјасни? Ескобар во интервјуто за 360 степени беше прашан дека преку сообштение посредбата ВМРО ДПМН наведува дека се за ЕУ интеграција, но во исто време велат и дека се против уставните измени, што пак е предуслов за ЕУ интеграцијата. Дипломатот очекува разјаснување на оваа дилема пред можноста која има државата. Well, I'd like to see them explain that dilemma to the public, because, you know, quite honestly, right now, given all of the things that are happening in Europe and all of the things that are happening in the world, we don't know what happens tomorrow. But we know that today we have opportunities to move North Macedonia's candidacy further and faster than anybody else in the Western Balkans. So from a perspective of a friend, of a close friend, we'd like to see North Macedonia get past this hurdle and start defining itself by its relationship to the transatlantic community, by its relationship to the rest of the world based on its values, and not defined by Bulgaria. Ние не определуваме кој ќе има избори. Тоа го прават граѓаните кои треба да ја препознаат актуелната можност и да испратат сигнал до лидерите, порача Ескобар во интервјуто, и ни испрати уште една порака, дека ни фали сериозна борба против корупцијата. Мицковски состав дека владата мора да се замени, токму поради корупцијата во собствените редови, и тоа што порано, а не да се чекаат редовните избори кои тој ги очекува напролет. Груби смета дека ќе се создаде консензус во собранието, и ја повтори понудата до опозицијата за влада без ДУИ и датум за избори, ама откако ВМРО ДПМН ќе ги изгласа уставните измени. Вице-премиерот повика и на суштинска дебата, што се добива и што се губи, со како што ги нарече техничките уставни измени и со членството во ЕУ, а не да се дебатира само за предвремени избори. Мицковски им порача дека пратениците на партијата не се премислуваат и нема да гласат. Денот, откако Ескобар одлета, не донесе промени во политичките ставови. Партиите пред јавноста останаа во своите собствени ролови.